На 300 ученици од основните и средните училишта во градот Икумановско денеска учествуваа во уличната атлетска трка 11 ноември. Традиционалниот спортски настан е во организација на Обштинскиот сојуз на спортови и Сојузот на училишниот спорт на Куманово. Дипломите на најдобрите им ги додели градоначалникот Максим Димитриевски. Кога ќе се видат позитивно расположени деца, ученици, најмлади, секако дека сме задоволни и најпрво сакам да се заблагодарам на Обштинскиот сојуз на спортови, на училишниот спорт во нашата општина и на сите учесници во трката. Имавме на вистина прекрасни надпреварувачи кои што заслужено ги однесоа сите места и добија дипломи за тоа. Ја користам оваа прилика на сите граѓани на нашата општина да им посакам убави празнични денови, да го честитам 11 ноември, денот на градот, и да посакам уште многу вакви традиционални трки и уште поголем број на вакви манифестации кои што секојдневно го разубавуваат животот во нашиот град, а во оваа прилика и да ги повикам сите кумановчани вечерва да излезат на градскиот площад и да го проследат културно-уметничкиот програм и огнометот кој што е подготвен во престој на празничните денови на градот. Имаме настап на меѓународни изведувачи и ќе ми биде чест да се дружиме заедно со нашите сограѓани вечершерва на градскиот площад. Имаме конкуренција во 6-7 одделение, во машка и женска конкуренција. За женска конкуренција Илина Спасовска од Браќа Медленуци е прво место. За машка конкуренција е Валтон Камбери од Битолски конгрес Лопате. Значи, за 8 и 9 одделение женски е Михаела Домазетович, за 8 и 9 машки е Усейн Муслиу Кирили Методи Романовце, за средни училишта Диана Вуканович е прво место во женска конкуренција и Дарио Василевски во машка конкуренција. Јас сум Диана Вуканович и доаѓам од средното училиште гимназија Гоце Делчо. Ова ми е четврта година поред како завршувам прво и сум задоволна од пласманот. Јас сум Дарио Василевски, доаѓам од средното училиште техничко на се Буѓони и сум трета година. Јас прв пат учествувам во оваа улична трка по повод 11 ноември. И задоволен сум од своето прво место што го постигнав. Ви се допаѓаат ли ваквите активности? Што би им порачале на еве на вашите соученици? Па повеќе активности и да земат учество во трката. Активностите по повод денот на градот продолжуваат и утре со полагање цвеќе на спомен костурница во 11 часот и свечена академија на Советот на општината Напладне во Центарот за култура Трајко Прокопиев.